Освен партиите, обид да се појават на изборите прави и движењето Бојкотирам. До петок на полноќ треба да соберат понајмалку 1000 подписи во една изборна единица за нивната листа да биде дел од гласачкото ливче на 12 април. Носителите во првата и втората изборна единица на независната листа на Бојкотирам и други организации, Емилија Гелева и Игор Цветковски, на својата прва пресконференција кажаа дека се одлучиле да влезат во изборната трка разочарани од понудата на двете партии. Ние, како независни кандидати, всушност на некој начин ја представуваме вистинската македонска родолюбива опција и дека нашата независност значи дека сме независни од постојните политички партии, кои што всушност во Македонија функционираат како две страни на една иста монета и функционираат досега, доведувајќи ја до опасниот рап на загрозеност нашата држава Република Македонија. Доколку се успее да се влезе во собранието, тој еден пратеник на секој начин ќе обструира сегашната творба за тоа што ја сметаме како окупаторска, а доколку успееме да собереме мнозинство, тогаш сигурно ние ќе ги прогласиме сите одлуки од 27 април 2017 година до денес за неважечки, би направиле темелна проверка на сите суди и обвинители. Подписи за независна листа во тројка собира Зоран Мијалков, во четворка Петар Котевски, во петата изборна единица Горан Тасковски и во шестата Исмаил Бојда. За разлика од независните, партиите немаат обврска да собираат подписи за своите листи, единствено имаат обврска најдоцна до 12 март да ги достават до Државната изборна комисија.